Заев чека мандат за да почне преговори за влада. Председателот Ѓорѓи Иванов да го додели мандатот, па ќе ги почнеме преговорите со политичките партии за позициите во владата, вели генералниот секретар на СДСМ. Во однос на преговорите за влада, прво очекуваме Иванов да го додели мандатот, така како што е потребно да се случи. Понатаму ќе продолжат преговорите помеѓу политичките партии кои што го сочинуваат парламентарното мнозинство и дури после тоа можеме да разговараме за позиции. Денеска сосема ништо не е известно, освен што е известно дека мандатор за владата ќе биде господин Зоран Заев, председател на СДСМ. Во меѓувреме се чека и објавата на одлуката за избор на председател на собранието во Службен весник за да се одржи и средба меѓу шефот на државата и лидерите од парламентарното мнозинство. Заев најави дека е подготвен да даде лични гаранции заедно со коалиционите партнери дека ќе се почитува унитарноста на државата и уставот. Но СДСМ се сомнива дека се прават обструкции и на објавата на одлуката. Од Службен весник најавија дека одлуката ќе биде објавена во првиот нареден број на почетокот на оваа недела. За ВМРО, ДПМН изборот на собраниски спикер е нелегитимен. Предупредуваат дека со најавата на Џафери да ги води седниците на албански јазик, почнува реализацијата на така наречената тиранска платформа. За каков легалитет и легитимитет може да зборуваме кога се обидува нелегално да изберат председател на собранието? Која ќе биде легалната основа врз која ќе се води работата на собранието, ќе се носат закони и ќе се носат одлуки. Таквиот преседан не може да донесе ништо добро. Затруеното дрво раѓа затруени плодови, а нелегално избраниот председател не може да носи легални одлуки. СДСМ покажа дека брза по секоја цена да се добере до власт и час поскоро да отпочне да ја реализира тиранската платформа. Во собранието пак Џафери на средби со амбасадорите на САД и Франција, Джейс Бели и Кристијан Тимоније. Двајцата амбасадори истакнале дека формирањето влада треба да биде следен чекор, додека Џафери информирал дека ги презема мерките за остварување на оваа цел. На средбите, како што информира кабинетот на Џафери, изразено е очекување дека ќе преовлада чувството на висока политичка свест за да се смират тензиите и мирно да се трасира патот за воспоставување на демократските процеси во земјава.